изложено предмети кои што се дел од тие изработки на занаетчиите кои што работеле во чаршијата. Меѓутоа, за жал, голем дел од тие занаети се изумрени или, доколку не се изумрени, поголемиот дел се веќе индустриализирани. Што можеме да ги видиме предметите, да речеме како опинци, например, нели на времето што се изработувале рачно, за жал сега веќе многу ретко може да се најде да изработува некој. Мислам дека во нашава чаршија веќе и нема таков мајстор, таков занаетчија. Ова е соба со орнаменти кои што се датирани од 19-тиот век. Тоа се орнаменти што се изработени со копаничарски занает. Тие биле карактеристични и можеле да се видат исклучиво во побогати семејства, бидејќи било многу скапо да си дозволи некој да има таков мебел. И претежно такви семејства се трговските семејства во тој период. Може да се видат предмети, например, како таваницата, која што е со зооморфни орнаменти декорирана, баш онаја розета која што е поприлично карактеристична за македонското поднебје. Периодиката на тие предмети се движи од средниот век, каде што се застапени предмети кои што се прибавени со археолошки ископувања на територијата на старата Скопска чаршија, како и на Скопското кале. Тоа се почетоците, најстарите предмети кои што ги имаме. Меѓутоа, имаме и од понови периоди, како што се етнолошките предмети, историските предмети. И од најнов период се уметничките дела, како што се, например, делата на Мартиновски и Коџуман, кои што се дел од првите современи уметници на Македонија, како и посовремени, како што е Петар Мазев и така натаму. Анастасов исто така. Сите дела се со тематика од старата Скопска чаршија. Овде има предмети од поголем дел на занаетите кои што биле застапени, кои што екзистирале во старата Скопска чаршија. Предмети позначајни од тие збирки се, например, носи, потоа керамички предмети кои што се изработувале доста често, предмети од кожа, како што се облека, обувки и така натаму. Поинтересни се средновековните глегјосани садови, кои што се употребувале за... Тоа е всушност трпезна керамика, која што се употребувала во специјални пригоди. Накит, монети, кои што транзитирале, што се употребувале овдека, и па се до почетокот на Отоманската империја кога доаѓаат, и тука веќе се застапени предмети како лулиња, кои што не се карактеристични за периодот пред нивното доаѓање на нашава територија. Чаршијата е една од најстарите на Балканот, па и во голем дел е се уште сочувана. Почната е да се гради од прилика некаде околу самото доаѓање на Отоманската империја на Балканот. Чаршијата е едно место каде што се среќаваат трговијата и угостителството. Музеот со збирката која што ја чува
Иако е мултидисциплинарна збирка, сепак чува предмети кои што да речеме не би можеле да се видат на друго место, може да се видат овдека. Тие се неми сведоци за едно време кое што постоело, кое што тие предмети тогаш за многу од луѓето представувале нивно, да речеме, богатство, нивен живот практично.